Дневно по најмалку 40 пациенти од Штип завршуваат во очна амбуланта со симптоми на вирусна инфекција на очите. Кај сите нив е констатиран конјунктивитис, кој е исклучително преносливо заболување кое се карактеризира со следните симптоми. Црвенило на очи, солзење, жарење, печење во очите, чувство на песок во очите. И мора да се каже дека многу битно за пациентите е, покрај тоа што треба да се јават во очна амбуланта да добијат терапија за лечење на оваа болест, многу е битно и да се водат епидемиолошко-хигиенски мерки, бидејќи ова е заразно заболување и многу лесно може да се пренесе на сите членови од семејството. Најризични за ова заболување се децата и постарите луѓе, кои по природа се со послаб имунитет и повеќе се изразени на надворешните дразби, а доколку не се превземат навремени мерки, можни се и компликации. За оние кои веќе се заразиле, болницата е целосно подготвена за нивен третман. Ние на очното одделение во клиничката болница во Штип работиме во полн капацитет. Имаме три амбуланти во секој момент, две во здравниот дом, една во болницата. И покрај секојдневните активности кои не ни се намалени, во смисла на други, и лекување на другите болести, активно ги лечиме и овие акутни болести кои се својствени за овој период од годината. Затоплувањето на времето полека го намалува бројот на заболени од ова вирусно заболување, но сепак превентивните мерки остануваат, што значи редовна хигиена на рацете и лицето, избегнување на допирање на очите со облека и неизмиени раце, како и избегнување на близок контакт со големи групи на луѓе во затворен простор. При евентуални симптоми на конјунктивит, пожелно е пациентите веднаш да се јават на лекар.